Сѐ е подготвено за 35-тиот Охридски пливачки маратон, одржан технички состанок на коорганизаторот на учесниците им ги соопшти деталите. Маратонот ќе се одржи утре, стартот е во Свети Наум, додека целта е на кејот во Охрид. Разговори за касарна, презентација на истражувања како треба да изгледа некогашниот воен простор и изложба на 17 септември во касарна Хаб. Само 3% од домашните туроператори ја продаваат земјава како дестинација. Нов модел за субвенции во домашниот туризам предлага Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Оптимизам во ГРК Охрид пред утрешниот натпревар со ракометниот клуб Прилеп. Натпреварот се игра во Спортско-рекреативниот центар Белјанин Извори со почеток во 19 часот и 30 минути. Времето утре сончево со мала до умерена локална облачност и температура од 15 до 29 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.